Нешто е трулов во држава Македонија. Да не се повтори средношколци и студенти да ве учат вас, зрелите, што е тоа демократија. Порачуваме никогаш повеќе за клептократијата, никогаш повеќе за влада од крадци и убици. Гради што не постојат, човечиња за уши што ге тегнат. За вратови ги мречат. Тоа е нивната изборна победа. Вие сте роби на нас, роби на цар, царски дебел, Ефрим и Паши, роби на обратите и силни. Ostavka, Ostavka Grujevski, Grujevski!